и поречиси две години од пожарот во Тетовската модуларна болница со 14 жртви. Обвинителството за организиран криминал се уште не донело одлука. Дали и кого ќе гони за тендерот за модуларните болници? Се преземаа действија и проверки, велат оттаму, но зошто уште нема одлука, не откриваат. Интересот за модуларните болници во фокусот на јавноста го врати документарецот на ИРЛ, кој фрли низа сомнежи не само врз тендерот, туку и за обвинителската истрага и за големи безбедносни пропусти во изградбата на овие болници. Документарецот открива дека надзорот утврдил дека техничката спецификација за модуларните болници не може да обезбеди минимум законски стандарди. Неа ја изготвила и подпишала архитектка, која потоа си заминала од Министерството за здравство и сега работи во Брако. Фирмата изведувач на модуларните, во чија собственичка структура е поранешниот вице-премиер Кочо Ангјушев. Првично тендерот за модуларната до инфективната болница во Скопје, за која била избрана Брако, била во надлежност на Министерството за локална самоуправа, но министерот Милевски го поништил овој тендер. Потоа проектот бил предаден во здравство, а таму министерот Филипче го повторил истиот тендер и повторно била избрана Брако, објавија од ИРЛ. Се наметнува и дилемата, дали вистинските обвинети седнале на обвинителна клупа или пак обвинителството ги спасило одговорните за пожарот. Од обвинителството, како дискредитација и манипулација ги карактеризира информациите од документарецот убиство во Тетово. Јавните обвинители кои темелно и одговорно го истражува овој случај, своите докази ги презентираат и ќе ги презентираат пред надлежните судови. Впрочем, јавното обвинителство на Република Северна Македонија е едно од ретките, ако не и единствено јавно обвинителство пошироко, кое поведе постапка за кривична одговорност за последиците од пожар во ковид болница. Иако во екот на пандемијата, вакви пожари со жртви се случија во повеќе земји, дури и во објекти од цврста градба, а повеќето од нив беа предизвикани токму од електричен спој и зголемена концентрација на кислород во објектите. Зошто изгоре за неколку минути модуларната болница во Тетово? Германските вештаци лоцирале три причини, се открива во документарецот. Голема количина на кислород во комбинација со полиуретанот од пурпанелите со кои е изградена модуларната. Отсутство на противпожарни прегради кои би спречиле или отежнале ширење на огнот. И отворена конструкција во подкровието, со што штетниот газ се мешал со кислородот. Од обвинителството тврдат дека вештачењето на германските експерти било изведено како доказ пред судот, но го истакнуваат заклучокот на вештачењето што го нарачале од Технолошко-металурчкиот факултет, според кое основна причина за брзото горење на модуларната болница била голема концентрација на кислород во објектот. Овие се две од вкупно 4 вештачења направени за потребите на овој предмет. Предметот поврзан со пожарот во Тетовската модуларна заврши со две условни казни за поранешните директори во болницата. Ослободителна за докторот Вучевски. Овој предмет се водеше за кривични дела, тешки дела против општата сигурност и непостапување според здравствени прописи. Обвинителството се жалело на пресудите и најавуваат дека на јавна седница пред апелација ги презентираат сите докази.